Благодарам. Сакам да дадам една дополнителна тежина, бидејќи баш од таму доаѓам, од Газибаба. Од исклучително значење е овој парк шума Газибаба. Гравитираме таму и ние, како граѓани на Газибаба, но се наоѓа опколена оваа парк шума од повеќе општини, Бутел, Чаир, и е од суштинско значење, плюс што е блиску до центарот на градот. Иако е вештачки подигната шума, како што кажав, многу блиску до центарот на градот, е под ингеренции на град Скопје и со него стопанисува јавното претпријатие Паркови и зеленила, плюс што е прогласена во 2015 година како споменик на природата. Зошто е од суштинско значење? Во близина на парк шумата Газибаба е фабриката Железара, позната или железарници, и штити всушност од емисиите на загадувачки гасови да не се дисперзираат кон градот. Така што има огромна површина, негде од над 102 хектари, плюс извадив некои податоци, бројки за самата шума, какво суштинско значење има, бидејќи ги апсорбира околу тон и 300 јаглерод диоксид, ослободува околу 970 тони кислород, филтрира околу 5300 тони прашина и апсорбира околу 9000 килограми сулфурен диоксид, јаглероден моноксид и азотни оксиди. И овие бројки намерно ги прочитав, за да го разбереме значењето на шумата. Оној што ја посетил, има таму прво многу убави трим патеки за прошетки, има летници. Сметам дека треба град Скопје малце повеќе да се посвети, да се изрекламира ова заштитено подрачје, за да заживее многу повеќе. И јас, еве, како граѓанин на Газибаба, можеби е подобро да не се одбива овој амандман, односно да се намалат средствата, нормално ако се согласува колегата што е предлагач Елми Азири и Сурија Рашиди. Сметам дека ако ништо друго, може да се намалат средствата за да барем да се почне грижата за парк Шумава, бидејќи ни е од големо значење на тој предел. Ви благодарам. И заменик министер, ќе ве замолам да размислите можеби ако треба да се реалоцираат средства од друга точка, од друг раздел, да се намалат средствата, но да се прифати амандманот од суштинско значење во време на пандемијата, во зимските денови, во летните денови, таму одиме, се санкаат деца, во летните денови е ладовинка, значи може да се шетаат, да се земе во предвид што стварно е од суштинско значење овој парк шума, иако малце ги имаме низ градов. Благодарам.